Во потрага по атрактивна туристичка дестинација, решив да отпатувам до нашето најмало природно езеро и да ви пренесам како живе Дојран. Должината на патот од Скопје преку Велес, Неготино и Валандово до Дојран е 162 км. Да се помине делницата е потребно 1 час и 50 минути и оваа релација е пократка за 20 км за разлика од патувањето преку Гевгелија. Возејќи наваму, морав да позастанам малце зашто ме обзема мирисите на овие рајски плодови. Сочни гроздови, смокви, калинки, маслинки. А веќе се чувствува мирисот на езерото. Во близина е Дојран. Многу ми е мило што го гледам вака Дојран надојден во полн сјај. Така. А со водата, нели, се враќаат и туристите? Се врати езерото, ни се врати животот во Дојран. Ова ни е новото туристичко лого, препознатливо за Дојран, ново. А како и секоја туристичка дестинација, ние од оваа година си имаме туристичко лого. Боите се лилјако и жолто, го представуваат Дојран. Ја представуваат сета она убавина која што може да се види тука. Тука сме на познатото место кај Јаворите, препознатлив знак на градот. И се сеќавам како мала, тука сме се собирале, се играа ора, се одеше на Корзо. Так. Корзото од кај 20 часот од тука 3,5 километри по оваа пешачка патека до крајот на Стар Дојран, до граничниот премин. Знам, се сеќавам и во зимно време имам доаѓено, ама ти пошто си живееш Дојран, сигурно ти е Дојран убав цело време. А кое време мислиш дека е најпогодно за туристите кои што доаѓаат? Најмногу доаѓаат во периодот мај, јули и септември. Во мај кога температурите не се толку високи, кога можат да прошетат, да избегаат од градскиот метеж, да дојдат во ова убаво зеленило, овие пейзажи да уживаат. Јули кога можат да се избањаат во топлата вода и септември се оние кои што доаѓаат, кои што имаат тука викенд куќи и живеалишта за да се да уживаат од да одморот од она што го имале во текот на летниот период, да се направат зимници, да се подготват за зимата. Во август месец беше исто така многу значајно цветењето на алгите, кои што збогатува водата со јод. Покрај другото и по тоа е познат нашиот Дојран. Голем број туристи доаѓаат специјално само за тоа, посебно во август. Исто така можам да кажам дека во август е доста посетен Дојран. Не само водата како лековитост и алгите, туку луѓето доаѓаат и за онаа кал која што се црпа од среди некаде на езерото и се мачкаат со неа за да исто така им помогне во оние болести во кои што помага. Се Перо, значи многу сте вредни, работите, имате и ликовна колонија, го имате и Де фестивал, значи имате полна програма. Полна програма за сите возрасти во текот на целиот летен период. Денес е задоволство да се гледа езерото што успеа да се спаси од уништување. Во најлошиот период за Дојран, езерото загуби речиси 2 метри во длабочина и приближно 30% од вкупното количество на вода. На некои места стариот брег се наоѓаше дури на 1 километар од брегот и шеталиштето. Во оној момент кога сите мислеа дека катастрофата е неизбежна, природата се погрижи да го врати езерото во екосистемот. Денес, повторно пред нас е полно езеро. Плажите се повторно полни. А во август сместување не можете да најдете дури до Валандово. И
градот и езерото со широка преградка ги дочекуваат и ги испраќаат гостите. Дојран е приказна која се раскажува со години и секогаш наоѓа нешто ново да им понуди на туристите. Па добро, Перат, тука близко ни е границата. Да, на само 2 километри од центарот на Стар Дојран. Предпоставам дека имате и доста грчки посетители. Да, имаме доста еднодневни туристи. Ни се доаѓаат, ручаат, го посетуваат Дојран, некои се бањаат и си одат. Не само од Грција, на наше огромно задоволство од минатата година направивме една репортажа со телевизија од Србија и од тогаш ни се зголеми транзитот со туристи од Србија. Доаѓаат, односно заминуваат одмор во Грција, но при поаѓањето до Грција застануваат во Дојран на ден-два и заминуваат или па на враќањето од одморот остануваат по неколку дена во Дојран. Епа тоа ти спомна дека има медицински туризам, шопинг туризам, казино туризам, да. Тоа се веќе некои нови понуди. Стигнавме и на ручен, да се наоѓа моментално во најстарата и најубавата фана во Дојран, Фоктак, преубав амбиент. Околу храната може... Епа, јас Катерина, прво да ти се благодарам овде што вака кај тебе во домашна атмосфера на гости сме. Ти си, значи, четврто колено, така ми кажа, од... Точно. Тоа е од мојот прадедо оставено. И ние сме сега четврта генерација која што го работиме овој бизнес. И сме тука се заедно. Кажи ми името Фуктак, од секогаш што сум се прашувала, името Фуктак, од каде? Да. Името Фуктак, всушност, е ономатопеја на звукот на локомотивата. Значи, 1880 година, кога се градила пругата Цариград Солун, тука поминувала првата парна локомотива, која што моите, значи, мојот прадедо, звукот на локомотивата го преточили во звукот на Фуктак. Значи, нивниот звукот на локомотивата им се слушал како звукот Фуктак. Навистина ми е мило што ете Дојран пак заживе, бидејќи нели еден период Дојран се соочуваше со една еколошка катастрофа која што доста го замрз животот и туризмот во Дојран, па и сега може да се каже дека ги имате надминато сите тие проблеми. Конечно се врати водата во Дојранско езеро. Тие години на еколошка катастрофа, можеме да кажеме, дека се зад нас. Со враќањето на водата во Дојранското езеро има подобри услови за развој на туризам. Нашата работа значително е олеснета во поглед на средување на плажите и на крајбрежето. И сега, вака, пошто ручек време, нешто да ни препорачаш. Ќе пробаме ли нека специјалитет денеска? Точно. Почнуваме најпрво со рибјата чорба. Значи, штета е да се дојде во Дојран да не се проба рибја чорба. А потоа ќе продолжиме со сите она што times, fascinations, I can be patient, I can wait, nice copy shoes for tomorrow, but barefoot's fine, fine for today, try on, it never fits me, something's wrong, try on, it never fits me, something's Financial times, fascinations, I can be patient, I can wait, nice copy shoes for tomorrow. Вака, девојчиња, има ли одамна, имате женска екипа? Па вака, клубот е формиран 2011 година, две години се надпреваруваше во првата женска лига, две години абстинираше и од оваа лето, благодарение на собственикот, господин Благој Статов, клубот повторно се активира, имаме околу 20 девојчиња од овој регион, кои што тренираат, спортуваат, еве започнавме на превари од првата лига и така се надевам на успешни настапи понатаму. Тоа
Благо, вие сте собственик и на добро познатиот спортски центар Истатов. Знам дека еве во однос така на спортскиот туризам, овдека на припреми од секој па доаѓале спортисти преку целата година. Цел Балкан доаѓа тука. И од... Зошто доаѓа? Зошто баш тука доаѓа? Баш тука доаѓа, нема боле клима у... на Балкану тука. Тука снег не држа од 2-3 сајата повеќе. Не само што е климата, има и езеро, што е лековито езеро. Што младите дечи идат преку лето тука, во август и септембар, се лечат од крајници, од синуси. Това е голема работа. И јас се од себе давам, пошто од спорт сам добил се, и за спортот давам се. Неголемата и најуредна плажа во Стар Дојран е градска плажа. Плажата е уредена и во целост е покриена со песок, а има катче за забава за деца и чадори со трска. Во близина до плажата има се што ви е потребно. Продавници, неколку шанкови и ресторани. Е, ова е Дојран. Ова е Дојран. Маслинка. Дојранска маслинка. Ваша маслинка. Моја маслинка, лично. Тука се гледаме различни видови. Различни видови, имам три вида. Имам три вида, Северно Халкидики, Амфисас и Мегарон. Тие се сортите. А која е таа со ферментирањето или ферментирањето има разлика? Разлика во подготовка, да. Во подготовката ова значи треба цела година, ова до 30-35 дена, ова тврдо солена, сува. Сувата се прави во вреќа со сол да стои едно месец дена, 30 до 35 дена. Тоа треба да се отсолува. Тоа треба да се отсолува, треба да од кога се отпакува. Еве вака се става во вода, таа испушта сама сол и нејзиното собствено масло. Да пробам нешто ке ми може дајте? Да се разбера. Еве од ова прво ќе почнеме. А овие сега кај ги чуваш во Нов Дојран ли? Овие ги чувам во Нов Дојран, да. Плантажа имаш или? Да. Ала. Поверете. Сместувачките капацитети си се развиваат паралелно со зголемената побарувачка на да, гостите. Да, повторно ни се вратија туристи од бившите ју републики. Апартманското сместување исто е добро. Која цена отприлика вака се движата? Од 800 до 1800 денари има апартман. Сместувањето во соби во покревет оди од 250 денари па до 350 денари. На секој чекор во дворовите на Дојранчани ќе уживате во специфичните плодови на медитеранската клима. Каде и да се завртите, околува се боите на калинките, вкусот на смоквите и убавината на кивите. На шеталиштето, веднаш под јаворот, ќе ве пречекаат подвижни продавници со традиционални, рачно изработени производи со мотиви од Дојран. Во духот на традиционалното допредојде, со сладко од смокви ќе ви ја раскажат историјата и ќе ве упатат што треба да посетите во градот на Дојран. За да го прошетате градот, можете да изнајмите велосипед. Ке ги оставите вашите податоци, па возењето ќе биде бесплатно. Ова е една од промотивните акции на Туристичкото биро и тоа се прави со цел на посетителите да им се овозможат различни активности и пријатен престој во Дојран.
На влезот во Стар Дојран, од десната страна на патот, се наоѓа црквата Свети Пророк Илија. Црквата е изградена на врвот од Ридот и е со прекрасен поглед на околината и на самото езеро. Изградена е во 1848 година од жителите на Дојран, кој во тоа време бил развиен трговски и рибарски град. Главен архитект бил Ѓорѓе Новаков од село Папрадиште, Велешко. Црквата се наоѓа во фаза на обнова и санација од разурнување во времето на Првата светска војна. Ако погледнете, ќе видите дека црквата се уште ги носи белезите од војната. На некои места се уште се забележуваат дупки од топовските ѓулиња, како и белези од куршуми. Не се знае точната година кога е изградена. По народните кажувања, таа е изградена во 14. век и тоа во првите години по освојувањето на градот од страна на турците во 1372 година. Се предпоставува дека освојувачите, предводени од полковникот Еврен Озбек, имаат поминато преку замрзнатото езеро кое било покриено со снег, без да знаат дека под нив има вода. Кога аскерот влегол во градот, населението останало изненадено од тоа како не се удавиле. А и пашата повеста дека војската минала преку заледеното езеро бил зачуден. Во чест на спасувањето на војската од сигурна смрт и освојувањето на Дојран, Еврен Озбек ја изградил саат кулата. Споменик со фигура на жена е подигнат на кејот на Дојранското езеро. Една од легендите за постанокот на името на градот ја поврзува убавата Дојрана како главна причина за името на Дојран. Секоја година групи англичани доаѓаат во Дојран во посета на местата каде што за време на Првата светска војна се наоѓале позициите на британската војска. Фронтовата линија го сечала Дојран на два дела. Затоа денес има остатоци, спомени и гробови од двете страни на границата. Некој ќе рече требало порано, но никогаш не е доцна да се собере, зачува и конзервира она што останало како музејска вредност од времето на големата војна и да остане спомен на генерациите кои доаѓаат. Добро подготвени водичи кои стражиле каде има остатоци од воени објекти и предмети, со години им го покажуваат патот на туристите кои сакаат со своји очи да ги видат утврдените позиции. Мојот пријател Геле ми кажа дека најчесто странските гости го посетуваат ова место. Ама, ајде еве нека биде ова една порака и за домашните, дека секој од вас може да пропатува низ историјата овде на ова место, Кала Тепе, над Дојранското езеро, каде што се гледа цел Дојран, а се гледа дури и до Солун. Да, така. Најдобро е во Дојран да дојдете во втората половина на август. Во тој период доаѓаат и најмногу туристи, а посебно семејства со мали деца да го зајакнат имунитетот и да ги излекуваат синусите и крајниците. Инаку сега овој период кога цветаат алгите, езерото е најлековито, а и калта е најдобра, најјака. Сега овие изморени планинарски колена да ги освежиме. И уште да се искапам во езерото, може да се каже дека сум се подмладила и сум си приуштила себе си еден ваков природен дојрански третман. На птиците корморани, рибарите им ги сечеле крилјата. Тие се спуштале во мандрите и корморанот, кој е голем љубител на риба, нуркал во водата и ги плашал рибите. Со разни преградувања во мандрите, рибите се собирале во се помал и помал простор, а тука се вршал лов со обични рачни црпалки. После долги сушен период, водата повторно се враќа во езерото. Се ревитализираат плажите, а рибарите се враќаат во Дојран. Во ова најмало, но најбогато езеро со риба, секојдневно се лови сом, краб, костреш, црвена пирка. Снеже,
Една сте од редките жена рибари, вашите колеги се претежно машки. Да. Тоа е така, стварно интересно ми е мене да видам дека на Дуранско езеро има жени што ловат риба. Има, порано стварно немаше, меѓутоа сега ме радува, се зголемува бројот на колешките мои рибарки. А како е официјално, по сезони се има дозвола, се добива за риболов? Да, има дозвола. Тоа е риболовен туризам веќе има, не ли? Сигурно се повеќе луѓе се заинтересирани. Се плаќа членарина годишна на Спортска риболовна федерација на Македонија. Се добива легитимација и со таа легитимација после имаш право да се извадиш и дозвола. Дневна, годишна. Например, дневна дозвола, колку би чинела? Дневната е 250 денари. Дуранско езеро. Понекогаш се чини како езерото да се поврзува со бескрајот. Мир и спокој кои завладуваат со вашите срца. Љубезноста и гостопримливоста на мештаните ве повикуваат. Природата и природната убавина дефинитивно не се штедала во овој дел на нашата земја. Мислам дека тоа се безброј причини зошто да го посетите градот Дуран. Try on, it never fits me, something's wrong. Try it on, try it on, it never fits me, something wrong. Financial times, fascinations, I can be patient, I can wait. Nice copy shoes for tomorrow, but barefoot's fine, fine. Try it on, try it on. It never fits me, something's wrong. Try it on, try it on. It never fits me, something's wrong.